Па видете, пред се в последно време доаѓа до израз се по-големо и се по-голема видлива неодлучност на Западот, решително да стави крај на оваа војна, меѓутоа не на начин на кој тоа сака да го постигне Кремљ, со под негови услови, туку на единствениот исправен начин, а тоа е пораз на империалистичката агресивна воена политика на Путин и на Русија. Ова може со оглед на тоа што од војна гледаме од повеќе аспекти, како тоа што се случува на теренот, меѓутоа ние ја следиме и тоа како се прикажува во медиумите, и странските и во нашите. Во последно време, токму поред ова неодлучност на Западот, почна да излегуваат на низа текстови во медиумите, во западните, кои потоа се пренесуваат кај нас, сето тоа и дел од пропагандата, руската пропаганда, дека Западот се уморил од пружање помош на Русија, дека има едно забавување на таа помош на Украина, да, во војната со Русија, дека има едно забавување на таа помош, дека веќе Украина не е над врвот на интересите на Западот и слично. Значи, едноставно медиумите како да се надпреваруваат кој ќе изнесе по-сензационалистичка содржина и со по-алармантни вести за Украина. Ако земеме предвид дека неколку сегменти одат во нивни прилог, меѓутоа сето тоа е испревртено, сето тоа е извадено од контекст и се злоупотребува како наратив. Точно е дека дојде до едно и сведоци сме ние со и Дехран го спомна колегата присуството на Лавров во Македонија. Сведоци сме дека дојде до едно олабавување на изолацијата кон Русија. Например, Путин, кој летово му беше страв да го носот да го изводи низ прозор и не отиде на самитот на БРИКС во Јужна Америка од страв дека ќе го уапсат по издадената потелница од Меѓународниот кривичен суд. Сега гледаме дека тој триумфално си оди во посета на Саудиска Арабија и на Обединетите Арабски Емирати, кои се пред се сојузници на САД. И да се навратам и на посетата на Лавров во Скопје. Тоа е еден преседан. Значи, му се дозволи на Лавров за прв пат да по руската инвазија врз Украина, му се дозволи да посети една земја членка на НАТО. И тоа токму Северна Македонија. Што се дочека како триумфализам кај приврзаниците на... Иако да кажеме, пред се прво да споменам дека цивилизација се сообщени со остра осуда на дозволата за неговото присуство тука и дека неговото присуство на представник на земја агресор е непожелно во Македонија. Истото го каже и министерката за надворешни работи, дека не е пожелен Лавров во Скопје, сепак најверојатно ради некои повисоки интереси му беше дозволено да, иако можам пак да напоменам, беше изолиран. Меѓутоа, поради него беа своите посети на високо ниво на самитот ги откажа Естонија, Украина, Балтичките земји, Полска. И Полска имено една година претходно на истаков самит не му дозволи на Лавров да присуствува. И сега денеш Лавров доаѓа во Скопје, изолиран е политички, меѓутоа доби пропагандната улога ја искористи, тој јас и претходно пишував, дошол, не дошол, го направивме пред се проруските медиуми го направива како триумфално враќање на руската дипломатија на сцената. И тој тука, каде што
па ќе кажам, политички изолирано, другите делегации стана, која се обраќаше, стана од салата пред неговото дајање, да не присуствуваше нити на заедничката вечера, ниту на фамилиарната фотографија. Пред неговото дојање веќе се отидоа американскиот државен секретар, се отиде и британскиот министер. Сепак тука внимание му обрна медиумите и се дрзна, значи од тука, да упати закани, освен што повтори дека Македонија е непријателска земја, и некои други таму искажа други флоскули на од руската пропаганда, се дрзна исто да каже дека, да најави дека Молдавија е следна жртва на хибридни напади. Ние знаеме дека Молдавија цело време под руски притисок од и за време на изборите и за одзеници. Да. Треба да се да, меѓутоа му се дозволи од самит на НАТО да ги упати тие закани. И значи, да повеќе. Кој е респондот на Украина во однос на ваквиот однос на Западот во последните месеци? Певе сега, например, последно Зеленски беше во Вашингтон, повторно, каде што има некој застој од внатрешно политички прилики во САД, меѓусебното препукување помеѓу републиканци и демократите. Отиде таму да види до каде да издействува што побрзо таа помош од САД да пристигне за Украина. Бајден повторно вети дека, мислам дека најново беше некој 200 милиони дополнителни. Меѓутоа, мислам дека Бајден стори се што можеше и он, и тој во последно време изгледа како единствен вака од светски лидер кој се залага за помош на Украина да пристигне навремено и во количини кои се потребни. Бидејќи, еве, на санкциите на што Западот ги воведе кон Русија, очигледно не се доволни. Имаат они ресурси големи кои ги употребувате конкретно. Последното што прочитав и што пишува дека наредната година планираат 1/3 од буџетските расходи да оди во воено-индустријскиот комплекс. И се уште произведуваат големи количини на муниција, на ракети, на дронови, со кои сведоци сме дека и денес, еве синоќ имаше напад имаше врз Киев и за време на одржувањето на конференциите за човекови права и за враќање на деца, неки напираните украински деца. Вчера имаше последно што видов 50 и нешто жртви во ноќешниот ракетен напад врз со балистички ракети. И сакам да кажам дека што Украина прави, со сите сили се бори против тоа. Незината одбрана, еве, гледаме дека функционира од барем за сега, што се однесува. Дали успее самата вака да издржи со таков вид на помош? Помошта е очигледно недоволна, меѓутоа, видете. Тоа целата војна и влијае на украинците се решени до последен куршум да бранат Украина, и не само да бранат, него и решени се да ги ослободат, да ги деокупираат окупираните делови на земјата. Меѓутоа, знаеме како почна војната, кога нема ништо, како многу лесно руските агресори гарантираат цивилни цели. Сега, например, со западната помош тие ја користат, да, успеваат до некаде да се одбранат. Знаеме дека од првичните проценки на Путин дека Киев ќе го освои за 48 до 72 часа и слично. Меѓутоа, тоа беше се во период кога реално нема доволно оружје. Опрема, што почна да пристигнува современите западна помош во оружје и опрема, видовме до каде, веќе докупуре еден дел, се префрли од другата страна на Днипро, има напади врз Крим, меѓутоа необходна е субстанцијална помош западна.
И како што кажав, што ќе прекинам, зборувавме за пропагандата и за тоа како стои Украина во моментот, како што образложи, меѓутоа во контекст на она што денеска го зборуваме, ме интересира во што се состојат дезинформациите присутни во македонските медиуми, а поврзани со темите руската војна. Именно тоа го кажав и на самиот почеток. Значи сега, за разлика од порано кога се величаше руските успеси со фейк вести дека не знам уште пред да пристигнат Абранс и Химарсот, например, пред да пристигна, они веќе објавија дека уништиле, не знам, 5, 6, 10, а немаш уште не бани пристигнати. Меѓутоа, тоа по пристигнување се виде дека Химарсите, тоа американските донација, дека остварува одлични резултати што се однесува на агресијата. Меѓутоа, сега, значи, насочено е повеќе кон, како што кажав на почетокот, манипулација со реални содржини, реални настани. Например, од еден говор на генералниот секретар на НАТО Столтенберг, кој имаше, не знам, може еве да кажам, во 4-5 страни, изваден е и изманипулиран еден сегмент. Изваден од контекст, да, и се они не кажува дека он е уверен дека ќе... Изведен од контекст само дело дека не очекува долгогодишна војна.